Општина Пробиштип ќе ја реконструира кровната конструкција на градинката во Злетово. Оттаму конечно ќе се отстранат азбесните салонитки кои се небезбедни и за децата и за вработените. Санација на кров која што е неопходна како од технички, така и од еколошки аспект, а најважно од сѐ е за заштита на здравјето на дечињата кои што престојуваат во неа, секако и на самите вработени кои што водат грижа. Средствата потребни за изведување на градежните работи се во висина од 77 975 евра, а се обезбедени во вид на грант од јапонската влада. Со овој договор, Јапонија ќе обезбеди отстранување на стариот азбестен покрив и инсталација на нов покрив на градинката Изборче, со кој ќе се заштитат повеќе од 90 деца кои престојуваат во оваа градинка. Реконструкцијата на кровната конструкција е продолжување на досегашните градежни активности во овој објект, направени во изминатиот период. Во овој објект, преку други проекти, успеавме целосно да ги промениме вратите и прозорците со нови енергетски ефикасни ПВЦ прозори и врати. Направивме сензорна соба, поставивме фотоволтаици и со реконструкцијата на овој кров не само што ќе се подобрат условите, но и ќе се заштити сето она што досега сме го направиле. За целосно завршување на градежните работи на овој објект, потребно е уште да се изврши реновирање на фасадата на дворната површина, за што ќе се бараат дополнителни средства. Ова е втор грант од Јапонската амбасада за Пробиштип. Пред две години со нивни грант набавено е комунално возило за собирање на смет.